Драган Јаневски од Куманово 7 години со природен газ го затоплува домот. Високите сметки за струја биле присудни да искористи можноста што ја нуди јавното предпријатие Куманово газ. Во 2017 година за приклучок на дистрибутивната мрежа платил 800 евра, а поставувањето на топловодниот систем го чинело 1500 евра. За инвестицијата не се двоумел. Вели дека добро пресметал оти со текот на времето ќе биде исплатлива. Енергетската ефикасност на куќата ја подобрили со нова фасада. Сега плаќа и помали сметки за користењето на природниот газ. Предходно правев комбинација се грејење на струја и на огревно дрво. Значи дневната просторија каде што престојував, ја загреав на дрво, значи со камин и тогаш, пошто станува збор за голема просторија, доста инвестиција има во инвестирање на дрва за една грена сезона, а во овие другите соби, значи она пригревање со електрична енергија, зборам за дечјата соба и за спалната соба. Откако воведовме газ, значи стана друга работа, зборам за тогашните услови кога цената на газот беше 23 денари за метар кубен, беше доста исплатлива инвестиција, нормално почнавме да грееме целата куќа. После го прекинав известен период затоплувањето со газ, затоа што беше енормна висока цена и еве од минатата година пак почнавме значи, да се загреваме на газ. Веќе некаде може да се поднесе оваа цена што е. Значи, оваа година со цената на газот која што е 55 денари, значи во ред, значи, можеме некако да излеземе со сметките за газ. Со истиот проблем се соочил и менеджментот на Домот за стари лица Зафир Сајтов во Куманово. Оваа јавна установа исто така користи газ за затоплување, но пресметките покажале дека лани во декември годинава во јануари поисплатливо им било да се префрлат на нафта. Практично ние не сме загадувач во општина Куманово, освен би го избил тука периодот нели ковид кризата и еве кризава сега што е со Украина, кога имавме еден мал период од 2 месеци кога бевме принудени да се грееме повторно и да се вратиме на нафта. Значи од 2011 година наваму институцијата како таква значи се грее на едно еколошко ефикасно гориво и кое што е како такво рентабилно и исплатливо за самата институција. Пред кризата со природен газ во 2022 година плателе 30 динари за метар кубен од овој енергенс. Сега цената е двојно повисока, но и натаму е поевтино за затоплувањето на објектот со природен газ отколку на струја. Ние сме институција која што е прва во Куманово, која што е приклучена на гасоводна мрежа и тоа е значи од 2011 година и можам да ви кажам дека придобивките и те како се чувствуваат и значи тоа е дефинитивно една добра и полезна работа од причина што веројатно од првиот момент кога се приклучени тогаш драстично се намалени сметките за нели за грејење. Куманово е првата општина во државава која од 2006 почна со гасификација. На мрежата се приклучени 30 правни субјекти и 198 домаќинства. Општината доделува и субвенции за приклучок. Лани за прв пат средства одвои Министерството за економија, но кризите ја зголемија цената на енергенсот, а го намалија бројот на потрошувачи. Минатата година сите наши потрошувачи, кои ги имавме 98, се приклучија на природен газ и станаа наши корисници, искористија субвенција од вредност од 40.000 денари од Општина Куманово и од влада на Република Македонија. Остануваше нивна инвестиција од 9.200 денари, што беше стварно доста поволна цена и доста граѓани ја искористија оваа понуда. Цената на гасот моментално во предходните неколку месеци се движи од 52 до 54 денари. Тоа е пак поскапа цена која кумановчани се навикнати да ја платјат. Куманово газ продолжува со ширење на дистрибутивната мрежа, но за целосна гасификација на градот ќе бидат потребни 300 години. Ова математика на директорот Митревски предизвика бура од реакции кај граѓаните на социјалните мрежи. Тој пак причината за ваквата состојба ја гледа во тоа што Општина Куманово нема капацитет да го финансира проширувањето на дистрибутивната мрежа, а државата не покажала интерес да помогне. За 17 години откако постои предпријатието, ние јавно предпријатие Куманово газ има 23 километри дистрибутивна мрежа, што е километар и нешто годишно. Ако го земеме фактот по физибилити студија која е правена пред неколку години, целосна општина Куманово за да се гасифицира се потребни околу 350 километри, ако продолжиме со ова темпо, тогаш
добиваме, доаѓаме до таа бројка од 300 години. Меѓутоа, ако се сменат работите на подобро јавно предпријатие, Куманова Газ добие поголеми финансиски средства, тогаш гасификацијата би одела многу побрзо и општина Куманово многу побрзо ќе биде гасифицирана целосно. Со зголемување на бројот на приклучоци се очекува и намалување на цената на гасот, велат од јавното предпријатие. Но гасификацијата ќе значи и спас од загадениот воздух во Куманово, кој последниве години во текот на зимата не пропушта да се најде на листата на најзагадени градови во светот.